Вие не можете во четврток да бидете предпоставена власт, во четврток навечер да сватите дека не сте власт и во петок сабајле да кажете, слушайте, јас, ние погрешивме, не мислевме вака, сега сакаме да бидеме власт, а да сме опозиција. Значи, ова е порака до нив, дека треба да се однесуваат согласно со стандардите на парламентарната демократија и да го организираат, да ја организираат работата на собранието согласно со процедурите и согласно со распределбата на местата во не само таа комисија, туку во сите комисии.